Добро вечер! 20 часа от термин резервиран за второто издание на Дневник на О2. Поради по-голем дефект на електродистрибутивната мрежа во районот кај Железничка, по план не во повеќе од 40 на минути без струја останаа жителите од улиците Будва, Винковачка и Железничка. Портпаролот на ЕВН Атанас Ковачевски за О2 истакна дека прекинот настанал поради дефект на 110 киловолтната трафостаница. Дневникот го продолжуваме со локалните теми кои го одбележаа денов. Импровизираните новогодишни тезги не се вклопуваат во украсувањето на Охрид. Обновен проектот за заштита на водите и биодиверзитетот. Избегнат судир на два авиони во Шведска, а во Турција голема полициска акција. Площад од Крушевска република повторно се импровизирани новогодишни тезги. Продажбата опадната, а тезгаджиите кои мака мачат во условите во кои работат се трудат да придонесат за зголемување на новогодишниот дух. Граѓаните велат дека Охрид заслужува современ новогодишен пазар под теркот на светските метрополи. Импровизирани новогодишни тезги на кои се продаваат честитки, прскалици, балони и годинава на площадот Крушевска република. Тезгите не привлечни ни за охриѓани, ни за гостите. Покривките од најлони поставени поради заштита од лошите временски услови само ја надополнуваат и така лошата гледка. Тезгите не се вклопуваат во украсувањето на Охридската чаршија. Едноставно тие се трн во око. Площад Крушевска република, овие се страмот за овој площад. Но ова место треба да има дрвени тезги кои одговарат на архитектурата во Охрид. Се надевам дека другата година нема се повторит, ќе се направат адекватни тезги. Во стилот ете, пример, како дрвени куќарки, нешто. Така како Свети Наум, примерот што го направи, е многу по-лично. Секоја година вика дека ќе биде по-добро, ама не го реалва. Срамота уште се тие најлони вака да биде. Новогодишните реквизити украси ги привлекуваат само децата. Родителите и повозрасните вела дека трендот на купување честитки изумира. Тие додаваат дека сега празниците се честитаат со испраќање на електронски честитки и SMS пораки. Па сега, овој период, овие години, претежно честитките ги пуштаме по интернет. А ние како генерација на времето кога се допишувавме како деца и пуштавме честитки, би сакале така повторно да се обнови таа традиција. Јас немам купено, немам испратено, не знам од кога, може во моите 14 години. Меѓутоа, треба да се врати честитката. Па да, за малички сам. Уште да. Охрид како туристички град заслужува изградба на новогодишен пазар со современи дрвени објекти кои ги красат сите современи градови во Европа. Кога во Охрид би се изградиле соодветни објекти со весел новогодишен амбиент како што му деликува на вакво туристичко место, секако дека ќе се врати новогодишниот дух на луѓето, а и продажбата на новогодишни честитки и на останатите реквизити ќе се зголеми. Што ќе им подарите на своите најмили за новата година? Некој сакаат нов автомобил, други модни додатоци, но ние денеска се обраќаме кон оние кои сакаат нова книга. Еве го нашиот предлог ако сакате да изредувате некој љубител на пишаниот збор. Што ќе оставите поделката на новогодишната ноќ? Со наближувањето на новогодишните празници, се повеќе се размислува што сакаат вашите најблиски. Во зависност од желбите на вашите најмили, треба да ги приспособите и подароците. Секој љубител на пишаниот збор би се израдувал со нова книга, без разлика дали тоа е роман, збирка раскази или готвач. Во тренд е читањето книги од областа на психологијата. Освен Фройд и Јунг, побарани се и така наречени книги за самопомош или водичи низ животот. Не престанува интересот за делата на Хесе, Куелјо и Зафон. Годинава еден од најчитаните писатели во Охрид во градската библиотека е Алимпик, открива директорката Александра Белевска. Најчитани се насловите на Јелена Бачич Алимпич, Последната пролет во Париз, Рингишпил и Писмото на госпоѓата Вилма. Тоа се едни од најбараните наслови во оваа година, сметам дека и во следната година. Во книжарницата Просвета топ 5 најпродавани автори се Лусинда Райли со својата Полнок на Роза, Олимпик со Последната пролет во Париз, Марија Јованова со Белешките на Лајла Грес,
Коста Трпков е дел од оваа дружина со своите три книги. Се гледаме на врвот, стравот и нашето последно кафе. Секако неизбежни се сенката на ветерот и играта на ангелот, од Карлос Руис Зафон. Доказ дека и медиумите имаат влијание во културата на читање книги е билките на Баба Рада, велат од Просвета. Вкупно 7 државјанки на Албанија се откриени дека нелегално работат во два угостителски објекти во Струга. Албанките биле откриени вчера при полициска контрола во два угостителски објекти во селото Велешта. Истите се приведени и задржани за понатамошна постапка. Проектот за заштита на водите и биодиверзитетот во Охридското, Преспанското и Скадарското езеро од страна на Канцеларијата за взаемна техничка помош од Германија кон Македонија е обновен. Рибната фауна е податлив показател за состојбата со езерата, оттаму и големата важност за заштита на автохотоните видови во овие три големи меѓугранични езера, велат од Хидробиолошкиот институт. Обновен е проектот за заштита на биодиверзитетот на Преспанското, Охридското и Скадарското езеро од страна на Канцеларијата на Германија кон Македонија. Овие три големи меѓугранични езера изобилуваат со различни ендемски видови. Зашто и потребна е заштита, објаснува Зоран Спирковски, раководител на одделението за применето рибарство и аквакултура. Оваа година веќе, иако проектот заврши 2014-та, повторно е обновен, значи како проект кој што е континуитет на претходниот, каде што се зголеми со работката на помеѓу нашата институција и албанската страна, како на Преспанското, така и на Охридското езеро. Трите езера се слични по старост, но сосема различни по видовите риби кои ги имаат. Заштитата се однесува на фитопланктонот, зоопланктонот, макрофитската вегетација и на самиот врв на пирамидата се наоѓа рибниот фонд, односно автохтоните видови на самите езера, објаснува раководителот на одделението за применето рибарство и аквакултура. Се стремиме кон унифицирање на правилата на заштита, додава Спирковски. Оформување на една унифицирање на примената на така наречената рамка за води на Европска Унија, која што, или така наречена ВФД студија. Република Македонија како членка кандидат за влегување во Европа се бара да ги примени методите за определување на квалитетот на водните тела според рамката за води на Европската Унија. Токму во таа рамка стои дека рибната фауна е податлив показател за состојбата на езерата. Од тука и произлегува големата важност за заштита на квалитетот на водите и на биодиверзитетот, за што и се залага Хидробиолошкиот институт, вели раководителот Спирковски. Пред да продолжиме со локалните вести е на вест од Турција. Голема акција на турската полиција, која денес упан на военна телевизија и еден вестник. Пре неколку дена најавено било дека ќе има апсење на околу 400 критичари на турскиот претседател, меѓу кои 150 новинари. Во денешната акција уапсени се 32 лица, не само од Истанбул, туку и во 13 други градови. Припадници на турската полиција денеска упаднаа во една телевизија и еден вестник кои важат за блиски до муслиманскиот проповедник Фетулах Гюлен. Во акцијата уапсени се неколку лица. Полицискиот упад уследил само неколку дена откако турскиот претседател Реджеп Тајип Ердоган најави нова кампања против неговиот поранешен близок соработник Гюлен и неговите приврзаници. Според турските медиуми во полициската акција уапсени се 32 лица не само од Истанбул, туку и во 13 други градови. Пред неколку дена полициската акција била на на социјалните мрежи кога се објавило дека има апсење на околу 400 критичари на турскиот претседател, меѓу кои 150 новинари, вклучително и главните уредници на вестниците Заман и Тудејс Заман кои важат за блиски до Гюлен. Забележителен раст на винскиот туризам во Охридскиот регион. Странските туристи веќе ја препознаваат нашата земја како производител на висококвалитетни вина, а винската култура е главната алатка за привлекување на истите. Ова беше истакнато на обуката која се одржа викендов во Охрид, која имаше за цел едуцирање на туристичките работници. Винскиот туризам во Охридскиот регион бележи раст, но потенцијалот за уште поголем развој е огромен. Ова се должи на природните богатства, како Охридското езеро и планината Галичица, беше истакнато на дводневната обука од проектот «Поттикнување на винскиот туризам во регионот на Охридското езеро». Како што истакна Зоран Еделински, координаторот на Камник тренинг центарот, главната цел на оваа обука е подигнување на винската едукација, која директно влијае на развој на винскиот туризам. Сметаме дека се уште има доста простор за
на дополнување и за едукација на сите заинтересирани, бидејќи самиот податок дека Винската делегација официјално ни е на најможно ниско ниво во споредба со земјите туристички во регионот. Сметаме дека треба доволно време и внимание да се посвети на понатамошните активности во правесно подигнување на винската култура на Македонија. Фактот дека нашата земја веќе е препознатлива како производител на високо квалитетни вина, а самите туристи ја препознаваат како винска земја, налага да работиме и понатака на доусовршување и на туристичките работници во Охрид, додава Еделински. Винската култура е една од алатките за привлекување на странските туристи, бидејќи нашата традиционална кујна со спорување со традиционалните наши вина, како Ранецот, Санушината, се само дополнителен аргумент за поефикасно послужување на и препознатливост на нашата земја во сегментот на туризмот. Со оглед на тоа што винскиот туризам зема се поголем замав, а патот на виното станува туристичка атракција, владата на Република Македонија најави изградба на 4 нови винари во Охридскиот регион, кои треба да ја подобрат туристичката понуда. Закупците на тезги на автопазарот сметаат дека истиот не е доволно изрекламиран. Тие мислат дека треба да се постават огласни табли и плакати низ градов. Купувачите задоволни од постоењето на ваков пазар, бидејќи тука наоѓаат тоа што им треба. Првиот човек на јавното предпријатие Градски пазар Тони Коталески истакна дека работат на промоција на автопазарот. Работата на автопазарот делумно успешна. Закупците на тезги велат дека доаѓаат секоја недела, но сметаат дека нема доволна посетеност. Најмногу тезги има за автоделови, а бројот на автомобили кои се продаваат е помал. За работата на автопазарот во име на сите зборуваше само еден закупец. Јас идам секоја недела тука и нешто се продава многу слабо, затоа што луѓето или не знаат. Полиците може да стават некоја плаката дека и во Охрид имат автопазар за делови. Купувачите кои ги затекнавме на автопазарот пак задоволни што Охрид конечно доби ваков пазар. Тие велат дека сега не мора да патуваат по околните градови за да купат делови за својот автомобил или да разгледаат половни автомобили. Додаваат дека иако пазарот се уште не работи со полн капацитет, сепак тука наоѓаат делови кои ги нема на друго место. Купувачите кои ги затекнавме на автопазарот се задоволни бидејќи тука го наоѓаат она што им е потребно. Од друга страна пак луѓето кои што подзакуп имаат тезги сметаат дека истиот не е доволно изрекламиран и затоа имаат мала посетеност. Според првиот човек на јавното предпријатие Градски пазар Тони Коталески, автопазарот работи успешно со оглед на тоа што постои релативно кратко време. Директорот Коталески истакна дека во континуитет се работи на подобрување на работата на автопазарот. Работиме на промоција на пазарот, да го зголемиме интересот. Се надеваме дека во за брзо време ќе имаме и поголем успех, односно повеќе луѓе, повеќе посетеност на тој пазар. Коталески потенцира дека прават се што е во нивна мог за да се зголеми посетеноста на автопазарот. Инаку автопазарот беше отворен на 9 јули годинава на излезот од Охрид пред градските гробишта. Истиот работи секоја недела од 7 до 12 часот. Од вестите од светот денеска уште издвојуваме за избегнатата голема трагедија на шведското небо помеѓу руски ловец и патнички авион. Во Јапонија пак премиерот Шинзо Абе свика предвремени парламентарни избори. Според анкетите се очекува убедлива победа на владеачката конзервативна либерално-демократска партија. Шведските власти соопштиле дека во воздушниот простор над југот на Шведска за малку ќе се случила трагедија. Имено во последен момент избегнат бил судир на странски воен авион и комерцијално летало кое летнало од аеродромот во данската престолнина Копенхаген. Шведскиот министер за одбрана Петер Хултквист во интервју за шведско радио открил дека станувало збор за руски авион. Генерал майорот на шведското воено воздухопловство Микаел Биден претходно кажал дека станувало збор за странски воен авион и истакнал дека транспондерите на авионот благодарение на кои талото може да се види на комерцијалните радари биле исклучени. Инцидентот се случил вчера околу упладне во меѓународниот воздушен простор над територијата на Шведска. Веднаш по инцидентот кој според шведските власти бил многу сериозен, комерцијалниот авион добил наредба да го смени курсот. Спротивно на ова, руското министерство за одбрана денеска ги негираше тврдењата на властите во Стокхолм. Од министерството вела дека немало никакви предуслови за авионска несреќа.
Премиерот Шинзо Абе, свикувајќи ги предвремените парламентарни избори, рече дека сака нов мандат за неговата економска програма и за другите политики. На изборите се очекува убедлива победа на владеачката Конзервативно-либерално-демократска партија. Анкетите покажуваат дека владеачката партија ЈМТ може да се надева на меѓу 37 и 41% од гласовите на денешните избори, далеку пред опозицијската центристичка демократска партија МТ, која ужива поддршка на околу 14% од избирачите. Партијата ЈМТ на власт дојде пред две години кога премиерот вети дека ќе оживе економијата. Охридските ракометари во 13-тото предпоследно коло за оваа година од Суперлигата се вратија со пораз од гостувањето во Радовиш, со што гладиаторите полека го губат патот за пласманот во плейофот. Во регионалната ракометна СХ Лига, македонскиот вице-шампион Вардар очекувано го совлада аутсайдерот од Босна и Херцеговина, екипата на Борат со 31-26, додека во најсилната кошаркарска лига НБА, Аталанта Хукс под 9-те победи во низа, падна пред гостинскиот паркет во Орландо во последните 3,4 секунди од мечот. Охридските ракометари на вчерашниот дел од 13-тото коло во Суперлигата против екипата од Радович забележаа нов неуспех. Во надпревар кој беше од големо значење за охридските сини, тие одиграа слаб надпревар и останаа без потребните бодови. Домакините од Радовиш издвојуваа сигурна победа над гладиаторите со 36-31, односно 19-14 во првото полувреме. Шестиот пораз оваа сезона кој го претрпеа Охриѓани на вчерашниот дуел ги оддалечи од борба за пласман кој ги носи во плейофот. Ракометарите ќе се обидат во последниот надпревар на домашен терен оваа година во спортската арена Билјанини Извори да дојдат до потребните бодови против екипата на Текстилец од Штип. Наследните надпревари кои беа одиграни на вчерашните дуели, а чии резултатите од другите надпревари не им одат во прилог на Охриѓани, лидерот на табелата Зоми Макоцтрумица рутинирано на домашен терен ја оправда фаворитската улога, забележувајќи победа пред својата публика против Работнички со 36-30, додека во Ресен, прилепчани на гостувањето против екипата на Преспа, забележаа голема победа од 32-25 и се приближи од обезбедувањето за пласман во плейофот. Ракометарите на Вардар во спортската сала Јане Сандански од 11-тото коло во регионалната ракометна СХ Лига очекувано издвојуваја победа во Скопје пред домашната публика, прокнижувајќи нови два бода против аутсайдерот Борац со 31-26, односно 14-12 на полувреме. Темпото во теко на целиот надпревар го имаа вардарци, со што црвено-црните ја оправдаа фаворитската улога на овој меч. Најрасположени во македонскиот тим беа Стефан Терзич, постигнувајќи 8 погодоци, додека Шишкарев и Хорбок имаа по 6 голови. Повторно на голот по пауза од неколку недели застана искусниот голман Страхиња Милик, кој имаше 16 интервенции, со што вардарци дојдоа до 27 бода и се на второто место на табелата. А во гостинската екипа на босанскиот тим Борац, Тривунџа постигна 7 погодоци, додека голманот на гостинската екипа Абаджик имаше 13 одбрани. Во последното коло оваа година црвено-црните во среда му гостува на Нексе во Нашице, каде македонскиот вице-првак ќе атакува на нова победа. На табелата лидер е екипата на Веспрем со 30 бодови, па следуваат Вардар со 27, ПДП Сагреб со 24, Мешков Брест со 21, Татран Пешов со 21, Металург со 11. Утринава се одиграа 7 надпревари на силната лига НБА, каде 4 победи забележаа гостите, а 3 домакините. Атланта Хокс загубија на гостувањето во Орландо со 100-99, со што ја прекинаа серијата од 9 победи во низа, каде паднаа на третата позиција во источната конференција за Торонто и Вашингтон. Нашиот интернационалец Перо Антич во редовите на Атланта Хокс повторно и на овој надпревар не настапи поради настинка на гостинскиот паркет во Орландо. Најрасположени кај Астревите беше Джеф Тик, постигнувајќи 24 поени, 6 скокови и 5 асистенции, а додека Ал Хорфорд имаше 18 поени и 8 скокови. Кај домакините најрасположени беа Тобиас Херис со 20 поени, 6 скокови и 5 асистенции и Еван Фурније запиша 19 поени и 5 скокови. Следниот меч за 2 дена Хокси на домачен терен пред својата публика го очекува Чикаго Булс. На преостанатите 6 надпревари се постигнаа следните резултати.
Филаделфија, Мемфис 115-120, Шарлот, Бруклин 87-114, Индијана, Портланд 85-95, Милвоки, Лос Анджелес, Клипер 111-106, Хјустон, Денвер 108-96 и Сакраменто, Детройт 90-95. Густата магла која го поремети авиосообраќајот на аеродромот Александар Велики по план Нево донесе неколку проблеми. Поради маглата откажани се полетувањата кон Истанбул, Виена, Цирих и Лјубљана. Слетувањата ќе се реализира на Охридскиот аеродром и тоа на редовните линии од Цирих и Виена. Дневникот го продолжуваме со информацијата за временската прогноза. Еве што предвидуваат синоптичарите за регионов. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за Дневникот на О2. Пријатна вечер ви посакува екипата на О2 телевизија.